Владата размислува за воведување на еколошка такса за горивата и намалување на ДДВ-то за електричната енергија од 18 на 5%, потврди министерот за финансии Фатмир Бесими. Не одговори дали тоа е влезено во ребалансот на буџетот како што обвинува опозицијата, но кажа дека одлука ќе има до крајот на месецов, пошто законските измени ќе одат во собрание. ВМРО-ДПМН тврди дека се воведува нов данок кој треба да почне да важи од 1 јули, со кој цената на дизелот треба да се зголеми за 4 денари и со тоа да се соберат 27 милиони евра во буџетот. Не се работи за зголемување на акцизи, туку се работи за еколошки такси, меѓу кои се офатени и се размислува и за нафтените деривати, за кои се уште нема одлука на владата. Премиерот Заев пак пред две недели тврдеше дека не се планираат нови даноци и зголемување на постојните за годинава. Нови даноци нема, порака на стабилност испраќаме, може да има нови намалувања. Министрите треба да пресечат и за намалувањето на ДДВ-то за електричната енергија од 18 на 5%. Планот е според владени извори со еколошката такса да се амортизира ударот врз буџетот од намалувањето на ДДВ-то за струјата, но и врз граѓаните од големо покачување на цената на електричната енергија. Делот на домаќинствата и ДДВ-то за електрична енергија се разговара во намалување на ДДВ-то. Меѓутоа, се уште нема одлука на влада и затоа се уште не може да се соопши од како ќе се направат анализите и ќе се направат предходно и консултации со засегнатите страни. Од другата страна, истото важи во однос на еден консултативен процес, ќе следат и давачките, еколошките давачки во делот на дериватите. Иако министерот не прецизираше детали, а ребалансот се уште не е ставен во собрание, во јавноста протекоа и детали од него. Па така, минусот од 33 милиони евра од намалувањето на ДДВ-то за струјата, владата планира да го компензира од новата давачка за горивата, со која се планира од граѓаните и стопанството да се соберат 27 милиони евра. Новините треба да почнат да важат од први идниот месец.